Никола Ристов е млад режисер кој од неодамна постојано е ангажиран во Штипскиот народен театар. За краток период има режирано повеќе театарски представи и иако во последно време повеќе му лежи да режира комедии, сепак она кон која ќе се ориентира во иднина е режирање на класични дела. Еве зошто. Многу ми е важно за мене како режисер да се обидам во тие класични дела, да направам најдобро што можам, бидејќи тие класици се основата, нели, на сите действија што се случуваат, учат на многу основни базни принципи како функционира тие работи, и мислам дека е добро било кој режисер да помине класични дела за да се осознае сами од себе си како да се справа со некои проблеми кои што се случувале во театрите во 16 век, во 15 век, ние денеска како на современ начин да се судриме со тие проблеми и како да ги решиме. Во текот на својата досегашна кариера има соработувано со голем број актери со собствени карактери. Покрај останатото во процесот на подготовка на една представа, режисерите треба да знаат да комуницираат со актерите. На кој начин тоа го прави Никола? Мојата работа како режисер е да откријам што е тоа што го возбудува тој актер во одредена драма која работиме, како неговите лични работи да ги искористам во таа драма која што работиме и како тоа да го искористам за доброто на представата. Од една страна, за да тој може да даде многу поедноставно од себе, многу повеќе од тоа што го дава, нели, стандардно како на некои проби. А од друга страна, затоа што и така и самиот актер се отсеќа по-природно, по-лесно ги предбродува проблемите и по-лесно ги пронаоѓа решенијата. Слушнете што е најважно за 50% од една представа да биде завршена, а е поврзано со актерите. Кога ќе го земам текстот, најмногу гледам првата работа што гледам, после она дали мене ме добива текст, дали јас имам во овој театар, дали ги имам ресурсите за овој текст. За под ресурси подразбирам најправен, најглавно актери. Дали ги имам актериве кои што овие ликови ќе можат да ги изиграат така како што јас сакам. Најважната работа е тоа, а потоа доаѓаат другите соработници и така натаму, значи кој би можел да направи сценографија во тој стил, кој би можел да направи костим во тој стил, музиката и така натаму. Иако е дипломиран театарски режисер, иако театарот и филмот се сосема различни дејности, она што во иднина Никола би сакал да работи е да режира филм. Се уште го барам вистинското нешто за филм. Значи, се уште барам некој добар текст, најдов неколку работи кои што веќе работам на нив. Се надевам дека еден ден ќе дојде денот кога тие ќе можеме да ги погледнеме и на екран. Сметам дека ако некој застанам, а се надевам дека ќе застанам и зад камерите да истимам на филм, а морам да бидам многу, многу спремен за тоа, така што веќе си работам на тоа доста долго време и нема да престанам да работам, сигурно. Додека дојде моментот Никола Ристов самостојно да режира македонски филм, на заедничко тло со актерите беспрекорно функционира во Народниот театар во Штип и како што рече само со разговор, сите проблеми ги надминуваат. А за што друго разговаравме со режисерот Никола Ристов, дознајте во сабота во 20:45, само во Агол, само на Канал Плус телевизија.